opštine Bjeljini, opština Berok, kako deo gradirnate ekspanzije koja je predvidena sto programa za lokalne patrište u 2020. godina. Ja gradi i ulicata Moša Pijade u selu Rusinovo, za koja od budžeta na opštine Berok uvek odvojeni 1.402 denari, sa što se возможи подобрување на образованието, инфраструктурата во село Русиново, а со тоа граѓаните ќе добијат нова патна мрежа во должина од 230 метри. Значи, градевме, градиме и градиме по план. Инфраструктурата е основа за развој на општина Берово, а секако и за подобрување на квалитетот на живот на граѓаните во општината. Можеме подобро, можеме повеќе.